Влегуваме во финалето на отвореното студио, како што најавив, наш гостин, професор доктор Никола Јанкуловски, актуелен ректор за науким и кандидат за ректор на УКИМ. Професор, добро вечер. Добро вечер. Поприлично голема бура се крена околу овие избори, напади од сите страни након вас. Што се случува и конечно, ке имали избори, кога, за 26-ти, за петок, закажен? Да, значи, закажани се изборите за 26-ти, преме раковникот на Универзитетската изборна комисија, и така очекуваме да видим. Многу критики. Сведоци сме, како последниот период, да не кажем и подолго време, постојано и континуирано сум напаѓан и обвинуван, пред се од тројцата мои проректори, кои што, ете, на еден недоличен начин, со разни нивни интервјуа, искази, сообщенија и така натаму, се обидуваат да ме дискредитираат како личност, како ректор, но таа дискредитација се како дека не застанува само на ректорот, со нивното недолично однесување, со сите лаги и невистини што ги искажуваат, секако дека штети на угледот на УКИМ. Можам да кажам слободно дека последниве три години УКИМ пати од внатре, заради тоа што лесно е од позиција на проректори, од позиција на, поточно да кажем, од столчињата на проректорите да се критикува и да се напаѓа континуирано за со искажување, како што реков, лаги и невистини, но секако дека еден куп обвинувања, подавки, престапки против мене до сите можни инспекции, до сите институции, почнувајќи од Државниот просветен инспекторат, па трудовата инспекција, обвинителствата, судовите, Државната комисија за спречување криминал и така натаму, со постојани обвинувања, кои што за, на моја срек и задоволство, сите завршија, значи, во спротивно од она што некој го очекуваше. Односно, се покажа дека мојот начин на работа на универзитетот за овој минат период од скоро 4 години, дека сум работал транспарентно, законски, според законот и правилата. Добро. Внатрешни работи, се може да ја прашам, сте може да си ги смените тие тројца проректори, сега после 3 години време. Не го направив заради тоа што сепак Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје има зад себе една огромна традиција од 70 години и на вистина во преден план и на прво место ми беше угледот и честа на универзитетот и затоа решив да го издржам тоа нивно недолично однесување и да не направам промени во кадровската политика. Така. Се кандидирате повторно за ректор на УКИМ и тоа веројатно предизвика поприлично бура од реакциите кои што ги споменавте. Конкретно на што е фокусирана вашата програма? Па, нашиот универзитет Свети Кирил и Методи, како што спомнав, има зад себе голема традиција и е највисоко рангиран универзитет во нашата земја. Приоритетите што ги поставив во мојата програма во добар дел се совпаѓаат и со направената стратегија на Универзитетот Свети Кирил и Методи, која што ја направивме минатата година. Секако дека еден од приоритетните мои, од приоритетната моја активност ќе биде зголемувањето на платите на вработените на универзитетот, но секако дека за зголемување на платите на вработените во универзитетот можеме да кажеме, сепак тоа е на некој начин системско решение, кое што е поврзано и со Министерствата, Министерството за образование и наука и Министерството за финанси. Пред се, тука би се усмерил на комуникацијата со Националниот совет за високо образование, кој што навистина треба да даде прави показатели за дејноста, за финансирањето на високото образование. Тоа е, значи, првата работа. Понатаму би секако дека во фокусот на моето внимание е главниот наш субјект, а тоа се студентите на универзитетот. Тука би се погрижил за
зголемување на стандардот на работењето на студентите на Универзитетот Свети Кирил и Методи и секако подобрувањето на условите за работа. Исто така, еден од важните приоритети во мојата програма представува и интернационализацијата на универзитетот. Не дека сега ја немаме, значи ние имаме една огромна мрежа подпишени договори кои што се билатерални, од прилика околу 200, имаме размус договори на 350. Значи, можеме да кажеме слободно дека постои една добра вмреженост на универзитетот, но сепак ќе одиме и кон тоа да изголемиме бројот на програмите кои што ќе бидат пред се заеднички со универзитетите кои што се високо рангирани во Европа и надвор од неа во светот, така што тие заеднички програми ќе доведат до тоа да се направат и двојни дипломи, заеднички дипломи, и на тој начин ќе бидат тие дипломи признати и препознати во европскиот и пошироко високообразовен пазар. Секако дека ќе обрнеме посебно внимание на научното истражување, кое што можам слободно да кажам дека имаме тука многу добар човечки потенцијал, но сепак финансиската подршка на научно-истражувачката работа не е доволна и со оглед на какви се условите во нашата земја и колку се одвојува за науката во нашата земја, сепак ја гледам повеќе перспективата во голем број на научни проекти кои што ќе бидат дел поддржани од интегративните средства на Универзитетот Свети Кирил и Методи, но и од европските фондови кои што се поврзани со добар дел од високо рангираните универзитети во светот. Без добра научно истражувачка работа и без добри резултати нема објавување на референции во научни списанија со висок импакт фактор, односно фактор на влијание. Значи, тоа е еден од предусловите да ние се качиме во рангирањето на Шангајската листа и останатите листи кои што во светот се познати по рангирање. Како ректор го наследивте, го начекавте практично COVID-19 и тоа беше прилично изненадување за целокупната јавност и околу тоа како да се одвива наставата во високо образование. Кои се размислувањата сега за понатаму? Веројатно сите кои што ги прашувам кандидати за ректор, сите го имаат метнато затоа што натаму оди работата. Никој не знае што од септември и октомври би било. Да. Добар дел од техничките факултети уште многу подамна фактички ги користат многу од платформите кои што ми се добро познати за далечинско учење. Но сите факултети не беа веднаш спремни за да пристапат кон тоа. Како и да е, во рок од недела дена можам да кажам дека пред се техничките факултети веднаш се трансформира и ја трансформира наставата на далечинско учење со овие платформи. Тука се пред се Microsoft Teams, Zoom, Google Classroom и така натаму, кои што во почетокот дозволивме секоја единица заради времето да се добие во време да си користат платформа која што смета дека им е најприфатлива и адаптабилна за нивните потреби. Секако дека во иднина размислуваме, односно почнавме веќе со помош на факултетот Финки, кој што навистина многу ни помогна за ова далечинско учење, онлайн настава, па дури, еве, на голем дел од факултетите се извршуваат и колоквиуми и испити на студентите. Така што рачунаме дека веќе од септември можеме слободно да почнеме со Microsoft Teams, кој што ете, имаме веќе направено искуство, ќе се направат некои обуки дополнителни и на тој начин ќе се овозможи да нема прекин на наставата и испитите, заради тоа што ние не знаеме во иднина на наредните месеци како ќе се движи ова пандемија со COVID-19. Платите на академскиот кадар се поприлично тема, исто така на сите кандидати кои што ги споменува, и велат дека недозволиво е доцент да има 25.000 денари плата.
Да, платите се, можем да кажам, на голем дел од наставниците и ненаставниот кадар, па дури и на помошниот кадар, дека се на многу ниско ниво, можам слободно да речам загрижувачко, и ако просечната плата на еден професор на универзитетот е од прилика околу 700 евра во денеска противредност. Така што јас во мојата програма имам напишано дека ете таа плата ќе биде, се ќе направам од моја страна да биде зголемена. Сите можни активности што и во минатото сум ги превземал и ќе ги превземам, ќе ги направам, и секако, како што спомнав, дека без ресорните министерства и без помош и поддршка државата е тешко, односно скоро неизводливо. Во мојата програма имам ставено дека ако просечната плата е таа што ја кажавме, тогаш би се борел за еден редовен професор да е барем 3-3,5 пати поголема, за вонреден 3, за доцент 2,5 и за асистентите 2 плати. Заради тоа што ако видиме податоци во околните земји околу нас, ќе видиме дека Србија и Косово имаат барем двојно поголеми плати од просечната наша плата, дека Хрватска и Словенија имаат најмалку 3 пати поголеми плати, и на вистина тоа е недозволиво, како што е моменталната ситуација. Едно од темите, професоре, е подмладокот на факултетите. Тоа го говоревме, дека нема асистенти, дека многу факултети се соочуваат со состојба каде што најмлад, односно професор со најмало звање да е вонреден професор. Да, ова прашање е системско прашање. Ние секогаш, мислам, во наш домен припаѓаат постапките и процедурите, но завршницата секогаш е во Министерството, Министерството за образование и наука и Министерството за финансии, каде што се добиваат согласностите за вработување на тој кадар. Сметам дека е најдобра идеја да оние наставници кои што заминуваат по природен пат во пензија, дека на нивно место треба да се направат по автоматизам нови вработувања. Но, за жал, во новиот закон за високо образование, кој што беше донесен во мај 2018 година, не се оствари таа наша желба. Вработувањата се, ете, инциденти, некои од единиците, односно од катедрите на вистина, не можат да направат ни катедра, односно катедра со еден, двајца, тројца луѓе, кои што на вистина барат поголема бројка на наставен кадар, и мислам дека тука ќе правиме максимум што можеме за да дојдеме до тие нови работувања. Имате ли прилика анализи каде све фалате? Да, имаме точни анализи, меѓутоа можам да кажам дека не сме имале во минатото добра соработка да кажем, ние сме кажувале, меѓутоа не биле давани секогаш согласности онаму каде што на вистина има потреба, односно како би рекле дека на вистина гори на некои од единиците и катедрите, и сме добивале за жал некаде каде што има доволна вработеност. Значи, таа координација помеѓу универзитетот и министерството на вистина е потребна за да се задоволат потребите на единиците како што треба. Автономијата на УКИ, како ќе се брани? И тука често бевте мети на критики, меѓутоа сепак тоа е едно, како се вели, право на секој ректор да ја штити таа автономија на УКИМ. УКИМ е, меѓу другото, најстар универзитет, секоја власт, постојано говорам така, милува да си го има до себе УКИМ. Автономијата на универзитетот, фактички, јас како ректор и досега и понатаму, очекувам да се залагам за целосна автономија на универзитетот. Таа има свој посебни, да речем, делови, почнувајќи од кадровската автономија, организацијската, финансиската, академската и така натаму. Секако дека со секој нов закон дел се подобрува од некој од автономиите, дел се нарушува. Така што ние, еве, например, цело време правиме напори да ја подобриме финансиската автономија, заради тоа што плановите кои што ги добиваме за реализација на финансиските средства, кои што фактички представуваат дел од нашите собствени приходи, ние мора да располагаме со тие средства. Меѓутоа, до ден денеска, наназад со години,
не сме ја добиле таа финансиска автономија и секогаш зависиме од плановите и буџетите кои што ги прават ресорните министерства. И многу пати се случува да имаме недостаток на такви планови, да касниме со плаќања, да се касни со распределба на средствата во посебно меѓународни проекти, па и наши проекти тука, и навистина мислам дека треба да се превземат чекори од државата тука да ни дозволи таа финансиска автономија. Во делот на кадровската автономија, како што споменав, ние имаме во процедурите и постапките, навистина имаме добар дел, мислам, ние дозволено, но сепак завршницата со вработувањата ја немаме и немаме можност многу пати да влијаеме на тие вработувања. А е сега, како да се подобрат условите за науката, за научно-истражувачката дејност на универзитетот? Тоа е поприлично значено и воопшто за државата е значено, бидејќи досега ретко гледаме ние наши научници, тие што ги имаме сите ни бегаат надвор и тешко кој се враќа. Некако запоставено е сето тоа. Како универзитет, ние како универзитет, секако дека правевме во минатото, мислам во овој период од неколку години, па и предходно, многу напори за да ја подобриме состојбата со научно-истражувачката дејност. Можам да кажам дека од наша страна сме одвојувале средства од интегративните функции за проекти. Значи, сме делеле ние како универзитет средства за проекти на универзитетот, сме финансиски сме ги поддржувале научните трудови кои што ги пишувале нашите професори и научници, да речам, кои што биле наградувани со еден одреден, можам да речам, не висока сума на средства, за да ги стимулираме и мотивираме понатаму да работат. И секако најмногу тука гледам шансата во нашето умрежување со универзитетите од високо рангирани во светот, каде што ќе можеме да преку нив да дојдеме до разни фондови кои што ќе носат големи средства и тука можеме со нашите потенцијални ресурси што ги имаме многу да користиме дел од тие средства. Се со цел да се дојде до добри, релевантни податоци кои што ќе послужат за пишување на научни трудови, заради тоа што можеме слободно да кажеме научни трудови кои што се објавуваат во Nature, во Science и така натаму, значи ние немаме средства, можеме само така да искористиме некои од проектите, посебно заради тоа што навистина треба финансиска поддршка за тие средства. Значи еден дел од наши средства ќе биде финансирано, но секако државата не може да остане само на 0,1% од бруто домашниот производ. Мора да даде повисок процент, барем, да речеме, 0,7, 0,8, 1, 1,5, 2, како што е во други држави, да не кажам, во повеќето држави е над 2-3% од бруто домашниот производ. Се ова аргументи на кои што почива научно-истражувачката дејност, имаме потенцијал, имаме професори и научници, но сепак финансиската поддршка е една од основните причини за, нели, како што спомнав, и поврзаноста на нашето рангирање како университет. И сега ова е па поврзано со следното прашање, тоа е исто така едно од најкритичните за целокупната јавност, кога во прашање таа шангаска листа и тоа место на УКИМ, постојано сите говориме дека УКИМ веројатно е многу долу на шангајската листа, па дури и споредено со земјите од регионот. Тоа е исто предпоставен сериозен предизвик за секој кандидат за ректор. Да, ова прашање доста експлоатирано во јавноста, нарочито во последно време. Можам слободно да кажам дека секогаш не лежи причината во универзитетот, во било кој универзитет. Значи, причината секогаш ќе ја бараме дел во универзитетот, но ќе ја бараме и надвор во средствата кои што пред малку ги спомнав, кои што треба да бидат одвојувани за науката, за научната дејност и за научно-истражувачката дејност. Можам да ви кажам некои примери од околните земји каде што после одвојување на државата на значајни финансиски средства, како што е на пример еве во нашата околина Србија, кое што пред некоја година им даде на своите универзитети, подели 14 милиони евра за наука, за релативно краток период тие стигна, мислам, се накачија во првите 500 универзитети на шенгенската листа.
што значи дека една од најважните причини е и давањето на материјални средства. Она што пред малку го спомнав, проектите, научно-истражувачката дејност стимулирана и од нас како што стимулираме, но не е доволно тоа. Мора зад овие работи да застане државата со своите средства. Сега можам да кажам уште една работа дека центарот за рангирање на универзитетите во светот даде некои податоци, односно нас пред недела две не извести дека нашиот универзитет е во првите 9% од вкупниот број на универзитети во светот. Над 20.000 универзитети, што сметам дека и тоа не е така лоша работа. Значи, во првите 9% се наоѓа нашиот универзитет во светски рамки. Резултатите се тука, имаме одличен хумани ресурси, но сепак овој дел што се однесува до финансирањето е исто така значен како и предходново, за да тука навистина постигнеме резултати. Професоре, која е првата работа за која што би се зафатили, доколку повторно бидете реизбран или повторно добитно станете ректор на УКИМ? Па јас како ректор во изминатиот период, навистина почнав и завршив многу проекти, почнав многу активности, но секако дека остана и добар дел активности кои што треба да се завршат. И не се завршени, и се надевам дека во наредниот период ќе имам прилика да ги завршам. На прво место, сепак, би се зафатил со платите на вработените на универзитетот, како што предходно спомнав, во координација со Националниот Совет за високо образование, каде што навистина, еве, со години чекаме, тоа е веќе, можам да речам, формиран, но не е почнат со работа, го очекуваме во најскоро време да почне да работи и веднаш да пристапиме во соработка и да бараме она што навистина ни следи, финансирање на дејноста по секој факултет. Ние сме така еден голем и разнороден универзитет кој што си има специфики и навистина треба плаќањето да биде према дејностите, не може да се изедначи едно научно поле со друго, навистина тука се разликуваат финансиските трошоци. Понатаму, сепак, би обрнал посебно внимание на интернационализацијата. Во склоп на таа интернационализација, тука посебно планирам да направам канцеларија за поддршка на меѓународни проекти и научно-истражувачка дејност, која што ќе помага на единиците со своите ресурси да побрзо и подобро стигнат до европски фондови, побрзо да стигнат и до научно-истражувачки проекти во склоп на нашето умрежување и навистина би направил многу и во поглед на нашите студиски програми. Добар дел од нив ќе помогнеме и ние како универзитет да бидат на англиски јазик, со што би направиле привлекување на странски студенти, што е многу значајно за секој универзитет, и би направиле и така наречени прозорци на мобилност во склоп на тие студиски програми, каде што некои предмети би биле на англиски, би можеле некој од Еразмус студентите да ги полагаат на нашиот универзитет. Значи, таа интернационализација опфаќа многу работи, меѓутоа е многу важна за да си го најдеме нашето место во европскиот, па и поширокиот високообразовен простор. Понатаму, како што спомнав, сепак би обрнал посебно внимание на студентите. Студентите се во фокусот на нашето внимание како најважен приоритет, но ние ве и во овие моменти правиме максимум, даваме стипендии, се трудиме и даваме исто, односно добар дел од нашите компании во државата даваат и стипендираат студенти кои што се од ранливите категории, но се квалитетни. Така што имаме исто така фондација која што активиравме веќе пред година, двејата на Близнаков, која што дава навистина многу добри стипендии за голем број на студенти, Константин Стојанов за франкофонските и така натаму. И сепак можам на крај да кажам, не сакам да го узурпирам многу времето, можам да кажам дека познавајќи го духот на универзитетот, познавајќи ги добро
и сите потенцијали, УКИМ има огромни потенцијали, огромни човечки ресурси кои што на вистина дале многу капитал. Тука се нашите алумни, нашите студенти кои што дале голем капитал не само во нашата земја, туку и во странските држави, и дале многу знаење кое што е преточено на вистина во напредок на многу држави, не само на нашата, туку и на многу други држави, и на вистина верувам дека со сите овие ресурси УКИМ нема да подлегне на никаков притисок и УКИМ мора да оди напред. Изборите за сега се закажени за петок, 26, имате 20 секунди, повелите, обратите и се на вашиот електорат, тоа се професорите, оние членови на Наставно-научниот совет. Тука би кажал само кратко дека очекувам на еден демократски, транспарентен начин наставниот кадар на нашиот универзитет да си направи собствена проценка каде ќе го даде гласот врз база на сето досега она што го имаат видено, што го знаат, и мислам дека академската заедница прво дека не подлежи на притисоци, но сепак мислам дека на крај ќе си донесе најисправна одлука која што јас секако дека ќе почитам. Ви благодарам што бевте дел од отвореното студио. Беше ова професор доктор Никола Јанкуловски, актуелен ректор и кандидат за ректор на УКИМ. Имавте изминати во период, почнувајќи од четвртокот, понеделникот и заклучно со денес почитувани, да ги проследите представувањата на сите кандидати за ректор. Од 7, 6 се појавија, со исклучок на професор доктор Јане Ацески, кој што каже дека е во ризична категорија и дека поради тоа не може да дојде да гостува, не упати на биографијата негова и на програмата која што има на неговиот профил и во неговата пријава. Значи, продефилира професор доктор Коле Василевски, понатаму професор доктор Драги Димитриевски, професор доктор Александар Димитров, професор доктор Вујца Живковиќ, професор доктор Никола Јанкуловски, професор доктор Пертар Атанасов, шест кандидати за ректор. Ви благодарам што бевте со нас, останете понатаму со телевизија 24. Довидување.